Денес, 2 април, е Меѓународен ден за подршка на лицата со аутизам. Со овој мал гест, пуштањето на сино балончин кон небото, им пружиме подршка на лицата со аутизам. Символично покажуваме дека сме сегаш тука за нив. Во овој мал, но значаен настан, се вклучени и детската градинка Раде Поцева и Обштинско основно училиште Страшо Пинџур. Општина Каваалци реализираше еден проект за инклузија на детска со аутизам, а во наредниот период ќе се реализираат поголеми проекти. Стручните лица кои ги имаме во училиштото каде што учат овие дечиња, работат и на тоа да се создади емпатија кај останатите деца и целосно да се почувствува една еднаквост.